Македонските ракометни клубови продолжуваат со формирањето на ростерите за новата сезона. Прволигашот Младост од Богданци ја продолжува соработката со голмот Благој Панов, кој во наредната сезона ќе го чува голот на прволигашот Богданци. Ново заселување во Младост е средниот бек Ѓорги Орешков, кој доаѓа од ланскиот суперлигаш Вардар од Неготино. Орешков со тимот во Богданци се договори за соработка од една сезона, а во минатата сезона во дресот на Вардар Неготино беше еден од најдобрите стрелци. Тимот го задржа речиси целиот ростер од минатата сезона, со исклучок на Никола Роглев, кој ја заврши играчката кариера. Екипата на Еврофарм Пелистер 2, откако го загуби баражот од Радовиш во Автокоманда и испадна од Суперлигата во Првата лига, активно работи на ростерот за експресен камбек во ракометната елита на Македонија. Прво засилување ќе биде Мартин Јовановски, кој се враќа на голот на битолскиот тим, а доаѓа од екипата на Анортозис од Кипар, каде што ја освои титулата во шампионатот и има трофеи во Купот и Суперкупот на Кипар. Бутел за новата сезона се засили со кадетскиот репрезентативец Матеј Новаковски, кој во Бутел доаѓа од тимот на Ал Калут и стави потпис на договор од три сезони.